Колку и да сакате да манипулирате со јавноста. Колку и да сакате да изнесувате лаги и невисти. Факт е една работа. Ви имате проблем самите со себе. Едно говоревте, едно презентиравте во јавноста во текот на предизборието, а сега најнаш испаѓа дека всушност тоа биле само ефтини лаги и манипулации со цел да ќарите некој политички поен. И да, ви се исплатеше сето тоа. Точно ви се исплатеше, знаете сите дека е така. Меѓутоа сега, кога се соочувате со вистината и со реалните проблеми, факт е дека сте целосно нефункционални. Целосно нефункционални. И на предходната седница, кога тема беше образованието, и тогаш говори, тогаш бе изминате, ако добро се сеќам, 4 до 5 месеци. Никој за сходно не најде да сработи една постапка за јавна набавка. Истото и сега. И благодарение на нас од опозицијата, што го актуализиравме овој проблем, денес имаме ова седница. Лага е дека второто полугодие од учебната година немаше јавна набавка. Имаше јавна набавка за линиски превоз, за посебниот линиски превоз беше средена. Кај линискиот превоз не можеше новата локална власт да дозволи и да толерира понатаму незаконско работење и да се прифати превоз за цена од 4 до 5 пати поголема од понудена. Например, понудена 60 денари, а сега да се прифати 300 или 400 денари. Тоа е вистината што мал број од деца, никако не се 500 деца, останаја неколку денови можеби, крајот на месец мај, без превоз во предходната година. Почитувани, ве молам да се ги побарат информациите од службите во општината. Ве молам да го држиме дигнитетот на Советот. На граница на пристојност е токму вие да отворите темата за образование. И уште потаму додите да збораме за превозот за учениците, за бесплатниот превоз. Проблем кој што вие само го таложевте години и воопшто не се потрудивте да најдите некакво решение. И сега, кога ние се обидуваме да најдиме решение, не за нас, за нашите деца, за сите наши деца, сега вие на нош сето тоа го пречекувате. Можевте да се ги прашате вашите предходни директори, да се ги викнете во вашите простории и ќе ви дадеа многу убаво објаснување како одеше проблематиката со превозот до сега и ќе ви објасне и сега што се случува и што значи во суштина до прецизирање на ова одлука. Линиски превоз. Сите училишта, веќе тоа го слушнавме, морам да го повторам, со исклучок на две средни и две основни има исклучено петгодишен договор, 2015-2020. Има разлика, почитувани колеги советници и почитувани граѓани. Разликата е во тоа што тоа беше направено без реализација на јавна набавка. И тоа е предмет на истрага сега. Искрено, навистина сметав дека некој од централната власт ќе согледа колка е голем проблемот на Битола и нема да дозволи на 30 јули како брзоплето да носи вакви одлуки. Како предходен советник, кој секогаш бил против ваквите одлуки кои што биле спротивни на законот, ќе гласаме против. Ниту проблемот го создадовме како совет, ниту проблемот е лесно решлив. Некој овој проблем го направи и некој овој проблем го измисли. Секогаш наш обид да го решаваме, сваќам дека ќе биде дочекан на нож, но ние ќе се обидуваме и ќе се обидиме да го решиме проблемот. Како ќе го направиме целото тоа? Со некакви измени во одлуки кои ние ги носиме на совет, со промена на законот за сообраќај, кој мислам дека веќе влегува во парламентот, и со директно решение на централната власт, бидејќи од она што јас го прочитав, веќе е формирана една комисија на чело со премиерот, која треба да предложи решенија за проблемот со превозот и со превозот на и со проблемот на училиштата и долговите на училиштата.